ארץ בשם סדום דסת פרה קוגה זגינה דבקולמי Slavnata nevetka Georgija Sparuhov Gundigovika Navijačite I Nikola Kotkov Slavnata petorka Slavni futbaleri Na Nevski Sparta година тръгна от София за Враца, но никогаш не стигна. Истио ден от 10 час от предпладне на местото наречено Витиня Сокола Алфа Ромео удри ово резервуаро на една теретна кола. Очи из удар Алфа Ромео се запали да смъртни милосът назеде два млади живота. Две големи футболски звезди престанаа да светат, кои никогаш повеќе не ке ги видиме на футболските терени по Бугарија и на дворотне, посебно на меѓународните надпревари, како што беа на утакмицата со Англија, Перу, Мексико и многу други надпревари. Милиони обожуватели останаа со ножалите и со тешко ранети срца, знаеки дека никогаш повеќе нема да ги видат звездите на бугарскиот футбол, своите любимци, Гунди и Котко. Две млади жени со мали деца остана сами без своите најмили